меѓутоа здруженијава апсолутно отиде во нека друга насока со барање на работа, со изработка на CV. Апсолутно сум среќната што го правиме и што помагаме на луѓето, па и на луѓето од средна ниска класа да си најдат подобра работа. Сега ние збориме за лица во социјален ризик, а имаме голем процент на луѓе кои што се во средна ниска класа, кои што едва ја достигнуваат месечна кошница од 1000 евра. Па и многу не ја достигнуваат. Многу и не ја достигнуваат. Почитувани гледачи, здраво, јас сум Џејлан Велио. Денес во Гласни идеи ќе разговараме на една тема која што директно ја немаме опфатено, но ја имаме опфатено индиректно преку други разговори, тоа е вработувањето. Значи денес ќе зборуваме за условите, можностите околу вработувањето, но и за начините на вработување со поддршка. За таа цел денес ќе разговараме со Јасмина Калеовска од Здруженијето Мој социјален работник. Здраво, Јасмина, добро дојде во Гласни идеи. Добро ве најдов и фала на покана и ова многу ми значи вака да разговараме за работа, што работи моје здружение, како можеме да помогнеме на луѓето. Особено ако се имало предвид дека ти имаш искуство и од претходно со ова работа, значи не само од здруженијето, да, кажам дека ова случајно испадна со поддршкава со CV-ја, испадна низ долг низ на работа социјална со луѓе. Дојдов до заклучок дека на луѓето им треба квалитетно CV, добро изработено и им треба психосоцијална поддршка во процесот на бадање на работа. Се еден човек ако сака нешто да работи било што, не е само да се вработи, тука е многу важно како тоа го работи, колку добро тоа го работи и колку е убеден дека добро го работи. Зборам ако сака да најде добра работна позиција, ако сака добро да заработува. Да, кога датира здруженијето? Здруженијето датира од април 2024 година. И ова со CV-ата Европас се покажа како многу квалитетна алатка и платформа. На многу луѓе им помогнавме. Лани имавме статистика од 100 лица, некои од нив беа у акцијата, ја фатија бесплатна акција правевме, за да јас се усовршам, правев бесплатни CV-а. Значи имаше дел од нив беа бесплатни, дел беа со плаќање, дел беа стар формат во Word, овакво формат. Така да од сите тие 100 луѓе кои што ни се пријавија нас за помош и поддршка, во јануари 2025 година дојдовме со една бројка од 86 луѓе кои што веќе успеале да се вработат или успеале да сменат работна позиција на подобра работно место. Значи преку вашата поддршка? Да, апсолутно. И се ова исто сакам да го кажам. Изработувањето на CV-то као формат и као платформа е многу техничка работа. Може да го работи буквално секој човек што има просечни дигитални вештини. Тоа не е некоја вештина и не е некоја проблематика и техника во тоа. Она што ние го даваме и што е многу важно за луѓето кои се јавуваат кај нас, е тоа што ние им даваме психосоцијална поддршка да не заборават, да не си ги заборават своите силни страни и да не заборават тоа што би можеле убаво да го работат. Ги будиме оние работи што заспале у нив и само довербата што ја закопале у подрум им ја вадиме, ја ставаме на тоа ниво на кој што треба да биде. Сега проблема е кој самодовербата преголема на интервју за работа, меѓутоа проблем е исто ако самодовербата е премала. Точно. Сега од која социјална категорија повеќе ви се обраќаат луѓе? Ние кога го отворивме здруженијето, мислевме дека ќе работиме со лица кои што се социјално во социјален ризик, бидејќи цел живот тоа го работам, нели социјален работник. И сега како почна целата приказна со здруженијето, почна да ни се јавуваат луѓе кои што имаат потреба, имаат добро работно CV, меѓутоа од некоја причина не знаат да го направат, немаат добри дигитални вештини, едноставно немаат време, работа, деца, обврски. И нашиот фокус на работа сега во моментот веќе ни стана економска дејност, тоа нели да го кажам. Веќе сега економска дејност кај што луѓето се јавуваат и ние им правиме професионално CV, односно тоа CV старо што го имаат, обично во Word документ, што викам јас дека е од 2025 срамота да си има такво CV реално. И се од такво CV направено на Word документ, ние ги вадиме најважните работи, проценуваме кои вештини се важни за следната работна оваква позиција, разговараме со странката, со клиентот и го договараме CV-то како треба да изгледа. И сега тука учествуваме заедно, учествува и тој кој што го нарачал CV-то, учествувам ја кој што го правам CV-то.
Тоа што е многу важно и тоа што мене ми се види изработава интересно и апсолутно ме мотивира понатаму да продолжам, е што луѓето кои ќе добијат ново CV, што не е во Word формат кој е направено професионално по европски стандарди, некако за себе кои ќе го видат тоа CV, се поистоветуваат со него, апсолутно со тоа CV добиваат подобра самодоверба и некако се поистоветуваат дека они се тие на ова квалитетно во CV. И апсолутно ако планирале да аплицираат во една компанија, они почнуваат со истото CV од таа самодоверба и тој залет, да аплицираат по повеќе фирми и така, например, овие лица што ги кажувам како успешни приказни, така успеа да се најдат добра позиција. Они планирале, дури некој имаше што планирале пониска позиција од тоа што ова CV ми ја пружило. И тоа што нашата психосоцијална поддршка ми ја дала. Да, до тоа сакав да стигнам. Значи ви давате пред се психолошка поддршка во процесот. Па така, психосоцијална е поише, бидејќи тука мене ме интересира исто и самото семејство кај што ми се јавува, нели, корисникот на кој што треба да му направиме CV. Сега ако он се јавува во една ситуација каде што во едно семејство не се средени некои работи или има работи кои што ние не ги знаеме во смисла на семејно насилство, ако има, например, исто зависности, ако има некои работи кои што од некоја причина странката не сака да ни ги каже, ние апсолутно имаме проблем. Меѓутоа, ако тоа ние сме отворени со странката, имаме добра соработка, добар однос, таа на нас ни верува, ние на нејза, апсолутно доаѓаме до добра цел и го исполнуваме тоа што сме мислели и сме го зацртале. И мене символична ми е цената за CV-то, бидејќи тие CV-та што ги работевме за лица во социјален ризик, се случуваше да многу малце лица од нив ги користат и многу малце лица од нив беа заинтересирани воопшто да направат CV. Затоа што обично се јавуваат, нели, Сдруженијето Мој социјален работник и обично се јавуваат 90% од нив, така почна приказната, се јавуваа за социјална помош, не знам, додаток за туѓа нега, додаток за трето дете. Социјални трансфери. За тие задоволување на правата од домена социјална заштита. И сега, например, кој ќе ми се јави, тоа, например, мене ми било многу, како да кажам, не ми било праведно кој ќе ми се јави жена која што апсолутно гледам дека има капацитети или човек кој што има апсолутно капацитети да работи нешто повеќе, да не биде во социјален ризик. И сега од некои причини, дали семејната атмосфера му е таква каква што му е, дали немал добро CV, дали самодовербава му опаднала, дали заборавил кое што може се да работи во животот. И обично низ наша работа со барање на работа почнавме да ги работиме уствари семејства, почнавме да видиме каква структура има во самото семејство, каква динамика, колку деца има. Например, исто има способни жени, сега не сакам да звучам како феминист, ама има способни жени кои што и стручни во својата работа, кои што можат многу повеќе финансиски да допринесат во семејството. Меѓутоа сега нели традиционалниве норми бараат од нејза да она се грижи околу домашните обврски. Мислиш ли дека уште играат улога тие традиционални во денешницата, бидејќи еве сам поголема потреба луѓето имаат да заработат и затоа се повеќе нели жените така се втурнеа во така наречениот пазар на трудот. За дали се уште има, меѓутоа тука е предизвикот, например, да работиме со такво некое семејство. И сега многу е важно колку и тоа семејство, колку и тој поединец е подготвен да работи на себе. Ако тој доаѓа со крут став дека него динамиката му одговара, дека е таква, и е во некоја позиција која што на него му е позната и не сака да смени ништо од својот образец на однесување, не сака да смени ништо од семејната динамика дома, ние не можеме да направиме многу. Мислам, тоа е најреално. Затоа што таа жена се јавуваат сега се повеќе и повеќе се јавуваат и жени, се јавуваат и мажи кои што им треба дополнителна работа и се јавуваат жени со многу креативни идеи. Не знам, научила да прави ногти, научила да прави рамки украсни за слики, научила, мислам има жени кои што талентирани се за многу работи кои што нив би им биле освен хоби, би им донело некој мал бизнис и плюс некој хонорар во семејнава во буџетот, да. И се тука е работата и тука, например, е многу интересно колку се спремни луѓето од тоа семејство да работат на себе и колку се спремни нели тие сопрузи да превземат дел од одговорностите, у смисла да сготват ручек, да, не знам, се погрижат за овакво алишта, се погрижат за хигиена во домот. И тука е сватно тоа предизвик многу јак. И дел од нив, например, и сме успеале, имаше едно семејство, направив CV за двајцата и успеа да се вработат двајцата, со тоа што жената доби повисока позиција и многу сум среќна ради тоа.
Меѓутоа човекот беше апсолутно спремен да некој од своите обврски работни ги повлече и отстапи простор женава да стапи на позицијата, како викаме ние, на позиција на фронтмен, а другиве членови од семејство да бидат членови од бендот, за да она практично може да работи без препреки, без други мисли, без други обврски, затоа што не е нормално една жена да се грижи за домашните обврски цело време и да работи и да биде продуктивна на пазарот на труд. Мислам, тоа е нешто што е нереално. За жал, така е со повеќето случаи, мислам, на жени. И на работат и дома, генерално 90% од работата нив им останува. Да. Тоа е тема што нели дополнително треба да се разговара за свесност така и мажите. Тоа што им викам на жените, ако веќе добро заработуваат, многу лесно се организираат домашните обврски. Има сега жени и сервиси кои што дома може да се погрижат за хигиена, има готвена храна скоро во секоја населба, така да многу е интересно кога веќе имаме финансиски средства, многу лесно се организира семејниот буџет и семејната динамика. Меѓутоа треба да има разбирање од другата страна. Треба тоа све да биде на договор, све треба да биде тука уствари е бракот на тест да видиме кој колку е спремен да работи на себе и да излезе од својата комфорт зона. Ако сме спремни, можеме да направиме нешто. Ако не сме спремни, Се околу што ги спомна примателите на социјална помош или други социјални трансфери, нели целта на тие трансфери е помош во одреден период од животот, колку нели човекот да закрепне да може сам нели да продолжи понатаму самостојно да живее. Ама во многу често не се случува така. Да. И сега која е причината за тоа? Мислиш дека не постојат, како да кажам, некои програми што ќе им помогнат на тие луѓе да се вклучат за прв пат во животот нели на пазарот на трудот, бидејќи тоа е тежок процес, или па тоа зависи и од свесноста на луѓето. Не знам. Тука морам да спомнам свесноста на луѓето. Сега таа држава во која што живееме, сме го збореле на многу подкасти тоа, дека законите се менуваат ад хок со доаѓање на секоја политичка постава. Значи тоа ако имаме во просек 4 години ако се менува власта, ние не можеме еден закон да го имплементираме и да ги видиме неговите резултати. Таман кога треба да дојде резултатот да се види, тогаш ќе дојде другата гарнитура, ќе се постави други закони, други идеали, друго се. Така да тоа во односот на законите тоа е тоа. Меѓутоа имаше и многу добри закони кои што им овозможуваат на лицава кои што се во социјален ризик и кои што можат да заработат онолку колку што би можеле да ги покријат основните трошоци за живот. Од тоа што го гледам на терен и што мене ми е исто проблем како социјален работник, колку и да сакам да помогнам и јас и моите колеги, не знам каков колега да се измисли, кој што е најквалитетен и најстручен во својата работа, ние имаме проблем со тоа што лицата кои што се веќе во социјален ризик, голем дел од нив не се подготвени да работат, па и делот не сакаат да работат. И тоа сега ја можам да го припишам на исто семејна динамика, односно дека имаме ние цели семејства кои што еднаш влегле во системот за социјална заштита и до внукот се сите лица во социјален ризик. И сега дури дошло време кога внукот се оженил, формирал семејство, при тоа не се вработил ни тој, а и женава што ја земал и таа не работи и сега таа една Се не знам како тоа да се поврзува тоа и со животните услови, со средината во која што се. И исто така пред спремата за вработување, што викаш, бидејќи многу од тие луѓе немаат официјално завршено ниту средно образование, односно ниту основно образование и можеби не ги исполнуваат ниту основните критериуми за вработување, исто така тоа што навиката, нели? Навиката за тоа што сите некада треба да се прекини, ама за тоа да се прекине треба, мислам дека многу голем напор да се навиката апсолутно сите ние живееме во некоја комфорт зона и нас ние на пример сме научиле да живееме така како што живееме, да работиме една работа од 8 до 4, да станеме да ги извршиме работните обврски, може секој од нас да направи многу повеќе, меѓутоа таа комфорт зона ако треба да ја поместиме, тука веќе настанува еден мал предизвик кој може да направи промени, кој е спремен да направи промени и да рече јас сакам да си го средам животот и да не живеам веќе како лице и моево семејство во социјален ризик. Да, ама треба да имаш свест за среден живот. Проблем е кај тие луѓе што немаат таква свест, што немаат видено. Да, колку е толку е доволно ми е. Да. А не е доволно затоа што не се задоволни од состојбата. Само што и ништо не се превзема.
Да, ама обично се искуството така покажало, например со тие лица кои разговараме дека ситуацијата и фактите се следни, дека потрошувачка кошница е 1000 евра последните податоци, а дека он може да земе максимално 100-150 евра социјална помош и дека он никако не може да дојде до едно ниво каде што може да си ги задоволи основните потреби, не само да купи лекови, туку дека на него му се потребни и облека, потребна му е храна, потребно му е школување за дете. И се, например, ние тука не можеме да се објасниме со луѓе во социјален ризик дека нив тоа не им е доволно. А тие се подготвени кога еднаш ќе задоволат право на гарантирана минимална помош, веќе да не остваруваат никакви приходи. И сега тука што правиме? Веќе влегуваме во еден круг кој што е магичен, или тука имаме веќе сива економија кај што земаат пари на рака без трансакцијска сметка, или на пример имаме луѓе кои што питачат по улици, или имаме луѓе кои што ги лечиме преку SMS пораки или собираме за нив донација, не знам, покрив, не знам, куќа, не знам, по куќнина и така натаму. Да. Е сега како мислиш дека што треба да се направи за тие луѓе да се излечат од таа состојба? Дали секогаш ќе има во општеството категорија слој што така ќе биде на некој начин запоставен и од општеството и од самите себе си запоставени, би рекла? Тука малце покомплексен проблемот, затоа што тука не е само да се тука тој проблем не може само да се реши со закон. Мислам прво тоа е вакво. Абе и закон има начин нели за образование дека секој мора да посетува и да заврши, ама така не функционира тоа така. Не функционира баш како што би требало да функционира. Види, има некогаш и некои административни пречки. Пример, многу од категоријата што живеат во субстандардни услови имаат проблем со адреса. Пример, има адреса, да речеме, во Шуторизари, живее во аеродром и сега детето треба нели да оди на училиште во аеродром каде што живее, но според адресата е во Шуторизари. И не може тоа да го смени бидејќи ваму каде што живее во барака, нема имотен лист, не може да ја направи постапката за промена на адреса. И од друга страна не може ни секој ден да го носи детето во Шуторизари на училиште, бидејќи дома има уште 3-4 деца, да речеме, мали за кои што треба да се грижи, и така останува. И многу такви случаи има каде што сака, но на некој начин преку некои бирократски административни ствари е невозможно. Барем познавам неколку такви семејства. Добро, не сите, значи. Да, познаваме. Има и друг тип што не ги праќаат децата во училиште, значи. Ја на пример исто познавам луѓе кои што родиле бебе од социјално загрозени семејства или семејства во социјален ризик и сега знаат дека треба тоа бебе да го пријават, си има законски рок. И они тоа веќе им е четврто дете поред кој што не го пријавуваат во рок и после тоа имаме проблем со лица кои што немаат матичен број, па не можеме да го запишеме во училиште. Сакам да кажам, сите тие лавиринти бирократски ги поминуваме сите луѓе и во сите земји и во цел свет е така. И јас детето кога го запишував во училиште и во градинка ми бара нели документација, исто морав да отидам на еден шалтер, на друг шалтер, да земам слободни денови од работа, да го тоа завршам се. И не се откажувам. Тука може више разговараме за свесноста тоа. Свесноста на луѓето, колку му е тоа на него важно да го заврши, да го запише детето. Колку му е на тоа него какво ќе му донесе бенефити. Како туѓо нешто се гледа тоа што се прави во институциите. Бидејќи сега може би е сменето, но порано пример институциите имаја некој таков однос, како да кажам, не отворен кон некои луѓе. Потоа тоа со невладините и слично малку се смена. Но во смисла, еве некој што е неписмен или не знае да пополни барање, слично ги отиде во институција, не може да поднесе ниту барање за еден извод, бидејќи не знае да пишува. Е сега во тој момент државата не нуди никаква помош, во смисла зошто секоја институција нема еден социјален работник или двајца што ќе помага во тие моменти, бидејќи мене ми се случува на терен да отидам со едни странки, а случајно таму да најдам други странки што треба да поднесат нешто, ама не знаат да го пополнат. Да за поднесувањето документи и затоа имаме пред секоја институција, особено пред МВР, луѓе што нели за 300 денари пополнуваат. Да, тоа го знам. Тоа може да го превземе државата, ако веќе има таква реална потреба, пример за поддршка. Како мерка ете. Да. Тоа може да се направи така, меѓутоа проблемот е издржливоста и како да кажам, сликата што луѓето во социјален ризик имаат за себе. Што треба сега да направам? Дали првин треба да се оженам или првин треба да се вработам? Дали првин треба да се вработам или да завршам образование? Некако тука деца ми се изгубени. Да. Тука некако ми е изгубена таа цела смисла. Тие процеси на развојот некако се измешани. Да. На некој начин. А тие се измешани и тоа е така со години, да не речам со децении, бидејќи таков бил дедо му, таков бил татко му, таков бил прадедо му и тоа така од колено на колено се пренесува.
И нормално е, па ќе кажам, многу ми е жал за тоа што ние имаме буквално семејства со генерации кои што не можат да излезат од системот за заштита. Тоа ми беше идеја да го формирам Здруженијево, меѓутоа Здруженијево апсолутно отиде во нека друга насока со барање на работа, со изработка на CV, апсолутно сум срекната што го правиме и што помагаме на луѓето, па и на луѓето од средна ниска класа да си најдат подобра работа. Сега ние збориме за лица во социјален ризик, а имаме голем процент на луѓе кои што се во средна ниска класа, кои што едва ја достигнуваат месечна кошница од 1000 евра. Па и многу не ја достигнуваат. Многу и не ја достигнуваат. Се работат и мажот и жената, меѓутоа парите не стигаат, сега си има, нели? Вие две минимални плати не ја достигнуваат, а многу мина така работат. Да. И сега така што И мене ми се јавуваат, обично имам и такви луѓе кои што ми се јавуваат за хонорарна работа и сега добар законот, тоа сега многу поздравам, денеска го донесоа за дополнителна работа и апсолутно на секој кој што му не сум го прочитала, што па не, ама на секој кој што му недостасува работа, односно му недостасуваат пари, може да работат и пензионери, и студенти, нема да им се укине пензија, нема да им се укине ова оброков што го земаат деца студентскиот. Така да, тоа види на прв поглед окей звучи, ама од друга страна подобро пример пензии да се поголеми, нели за да нема потреба некој сега на 67 години да треба уште да работи, или па некој студент што треба да учи сега да се замара со да работи, да нели? работи. Треба да. тој да учи, нели да биде добар кадар за утре. Добра се, тука најголем профит остварува државата. Сепак нели ќе се плаќаат даноци, сепак тие даноци па тоа, касата. Па за државата, а за народот не се. Па добро, ама не е нормално да работиме по 8 сати, кога секде во Европа се работи по 12 сати, ние да очекуваме да живееме како некоја просечна семејство што живее во, не знам, некоја западна земја. Да, ама не е нормално ни после 130 колку и 9 години од штрајкот за 1 мај што беше, каде што се изгласа, не сам се изборија за 8 сати работно време, сега 12 да работиме. Малце назад се враќаме во историјата. До колку ќе работиме као? Капитализам. Па тоа. Па добро, капитализмот има една добра, мислам, ова црн хумор, дека колку повеќе работиш, по помалце време имаш да ги трошиш париве за работење, така да мислам црне хуморов не е баш така прикладен, али. Па јас мина да ти благодарам за разговорот. Се надевам на поголеми успеси и не само на наоѓање на работа на тие што нели барат да сменат работа, туку и на да успеете некој да извлечите од ова категорија. Да, како беше како од примател на социјална помош до вработен човек. Како човек од да излезе од системот на социјална заштита, ја така би го некако кажала. Да се осамостои на некој начин. Апсолутно, сега цениве, нели веќе економска активност, цениве на пример ми се толку символични и многу поголема вредност и поголема радост мене ми носи кога знам дека некој човек таков кој што бил во социјален ризик успел да се вработи. Тука значи дека сме завршиле голема работа. Тука сме го покренале од тоа место каде што се наоѓа, ризикувал, пробал да направи нешто со себе и успел. И тука апсолутно мене ми е најважниот фокус и најголемата радост ми е тука кога ќе успееме таков некој човек да успееме да го вработиме. А исто е за овие што се средна ниска класа, пошто се поистоветувам со нив, апсолутно ми е драго кога ќе добијат подобра позиција, кога ќе добијат подобри услови и све, да. Апсолутно. Па ти благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани гледачи, за повеќе емисии следете на YouTube каналот Гласни идеи.